Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата ќе одлучува по предлог одлука за доделување парични награди на Петровденскиот турнир во мал фудбал 2019 година, како и по предлог одлука за утврдување на работното време на јавната општинска установа детска градинка Павлина Велјанова. Комисијата ќе бара и согласност за згржување поголем број на деца во воспитните групи од бројот на деца утврден со закон во воспитната 2019-2020 година во јавната општинска установа детска градинка Павлина Велјанова, како и по предлог програма за изменување на програма за култура на Општина Кочани за 2019 година и давање согласност за формирање паралелки со помал број на ученици во општинските основни и средни училишта од Општина Кочани за наредната учебна година. Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој ќе расправа по извештајот за работењето на комуналното јавно предпријатие Водовод за периодот од 1.1.2018 до 36.2019 година со финансиски показатели. Потоа ќе расправа по предлог одлука за собствено учество ко финансирање на проектот изградба на локален пат од местото Викано Крушка до село Полаки, втора фаза, и по планот за изменување и дополнување на годишниот план за јавни набавки на Општина Кочани за 2019 година. Комисијата за здравство и социјална заштита ќе одлучува по предлогот за утврдување на работното време на јавната општинска установа детска градинка Павлина Велјанова и по барање согласност за згржување поголем број деца во воспитните групи од бројот на деца утврден со законот во наредната учебна година. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина ќе расправа по предлог програма за изменување на програма за изградба и одражување на општински патишта и улици во Општина Кочани за 2019 година. А Комисијата за еднакви можности на жените и мажите ќе одлучува по изменување и дополнување на локалниот акцијски план за еднакви можности на мажите и жените за 2019 година. 28-та седница на Советот на Општина Кочани е закажана за 15 август, почеток во 9 часот, а нисата се поместени 12 точки на дневен ред.